Radio Taxi Mongol vi predstavuva. Добре дојдовте во денешното издание на Ритамот на градот, вашата дневна доза на култура и забава. Еве ги денешните содржини. Деновите на Истрафилм во Битола продолжуваат и вечерва. Во рамките на Битфест одиграна представата Обична приказна од Марија Ладо во режија на Љупче Георгиевски. Огнено незаборавно шоу на AC Triple, жонглерска група на Широк Сакак и площадот Магнолија. Интеркулинарска вечер во Битолската магаза во рамките на Битфест. Преку првиот прилог ве водиме на интеркулинарска вечер во Битолската магаза и тоа во рамките на Битфест 2011-та, а во организација на Together и Сфера. Во организација на Together Македонија и во сработка со невладината организација Сфера се организираше интеркулинарска вечер во Битолската магаза. Together Македонија по втор пат организира интеркултурна вечер на која што имаме промоција на храна и пијалоци од 5 вкупно земји, европски, меѓутоа овај пат го имаме и Америка, односно представници American Corner тука. Но се запрашавме што беше највкусно од храната и пијалоците ова вечер. Па најхусна француската кујна, особено француското вино. Како што гледате најбрзо кој имавме семена. И од Сфера видно задоволни од таа како помина оваа вечер. Тие го богатија настанот со три штандови со различна храна и пијалоци. Сега ние се представуваме со три земји, три учеснички или Шведска, Шпанија и Италија, на кои може да пробаат разни јадења од тие земји и разни пијалоци. Летово и за нив ќе биде работно. Стартуваме со летен кам во Струга и во месец август имаме муфтекино во склоп на Битолско културно лето. Идните ангажмани на Together Македонија продолжуваат и понатаму ова лето. Дел во рамките на Битфест, а дел со студентските програми за размена. Задоволни сме кога што гледате голем број на биталчани имаат можност да пробаат кулинарски специалитети на неколку држави кои што ни се гости денес тука. Ова можност ќе искористам да ги презентирам нашите следни проекти кои што ни се од Together Македонија. Во соработка со Обштината, значи ова е втор настан, прво беше театарот со аматерската група Без маски, интеркултурната вечер, трет настан е Шатфест, фестивалот кој што бе оваа година втор пат на 5 и 6 август. Тоа ќе биде интересен настан. И секако во текот на август месец имаме голем број на интернационални активности. Ги поканувам сите граѓани на Македонија и од Битола. Од 14 до 30 години имаме активности за средношколците во Градиште и за тие што се над 18 години во Франција и во Исланд во месец август, а во месец септември веќе имаме во повеќе европски држави. Значи, имаме неограничени можности со Together Македонија и голем дел од тие активности се бесплатни. Значи, дел од европската програма која што би требало ние како аспиранти за Европска унија да искористиме. Честитаме за успешно реализираната активност во рамките на Битфест. Деновите на Истрафилм продолжуваат и вечерва. Оставени е драма за момчето кое ја бара љубовта во непријателскиот свет. Колку шанси има детето кое е родено во трагични околности. Живејќи во сенката на минатото без родителска љубов, 13 годишниот Ален расте во сиропиталишта во Сараево, надевајќи се дека еден ден ќе ја пронајде својата мајка. Како што му имале кажано во институцијата во која предстојува, неговата мајка би требало да биде француски новинар кој известувал за војната во Југославија. Ален го заработува својот джепарлак, вршеки кражби за локалниот собственик на продавницата. Кога новиот управник на сиропиталиштото му се спротивставува на шенто, Ален како плата за своите услуги го бара своето досие, каде што има адресата на мајка му. Ален ќе открие дека вистината е многу поразлична од оно што тој го очекува. Синоќа беше представен и филмот «Албанска хроника» на Артан Минароли. А вечерва на репертар е филмот «Раскрсница» на Селим Димерделен од Турција. Само поштовани гледаочи, неко ти на баш најболи. И за цваки уможени добри би сте нови 25 евра.
ali to ne bi bio prvi put da Outsider obori rekord. Во рамките на Битфест, синоќа во Битолскиот театар беше одиграна представата «Обична приказна» од Марија Ладо во режија на Љупчо Георгиевски. Оваа представа е и вечерва исто така на репертуарот од 20 часот, секако во Битолскиот театар. Обична приказна на многу едноставен начин зборува за смислата на човековото постоење, за заборавените и потиснати вредности заради кои единствено вреди да се живее. Тоа е приказна за љубовта која не е привилегија само на човекот, туку право и на животните. Токму таа љубов, чиста во својата есенцијална форма, го подсетува човекот на заборавените животни вредности и му помага тие повторно да излезат на површина како би се спасил од самиот себе. Битолскиот народен театар со представата «Обична приказна» гостуваше во Торонто, Канада, а на фестивалот «Војдан Чернодрински» во Прилеп на актерот Никол Чепројчевски му беше доделена награда за најдобар млад актер. Пред една недела представата беше одиграна во Куршумлијан во Скопје во рамките на Скопско културно лето. Во Битола во рамките на Битолско културно лето се играше синоќа, а ќе се игра и вечерва од 20 часот во Битолскиот театар. Ја доаѓа во пред. Ке ти избркаат од дома, ке ми избркаат и мене, кажи ми што ќе правиме. Ние имаме и куќа, и кола, и стан, и се имаме. Алеша. Мора да биде во согласно со родителите. Да благослова. Тоа е! Ебе го пак се дери. Идам, идам! Идам! А доказ за тоа дека во рамките на Битфест дефинитивно имаше за секого по нешто, беше и огненото шоу на Acid Triple. Ве водиме пред Епинал и на Магнолија да видите како беше да се оди по оган. Трипл е жонглерска група составена од три луди артисти кои си играат со оган на секој можен начин. AC Triple е жонглерска група која активно работи од 2001 година, составена од изведувачи кои сакаат екстремни начини на изразување. Нашиот илузионист Горан Гандини неодамна се врати од настапите надвор од нашата земја. Последните 2-3 месеци работевме на EVS проект преку YMC Битола, тоа беше во Софија. Работевме представа врз база на Гео Милев, тоа е еден од истакнати песнописци на бугарската народна литература. И приказната е врзана со змеј и едно девојче, змејот паѓа во селото, ме вече да се љубва во него, се враќа назад и на крајот завршва трагично. Кај што обшеството него при неја прифаќа неја како личност заради тоа што е промената за страна на змејот, и ја убиват. Но третиот дел, таа да се нарекува што ние го завршивме, е дел од огнен настап, односно разжонглирање со оган и е надвор, каде што змиот оди во загробниот живот и ја враќа девојката назад во живот. Заедно со AC Triple, нивните перформанси представуваат комбинација на жонглирање со оган, акробации и fire magic, огнена магија, илузии. Одењете по оган, фаерворкот, да, тоа е една илузија која што ја работам веќе 2 години, официјално пред 3 месеци единствена во светот, во однос на изведба и во однос на инвенција моја. Одењето по оган изгледа на начин, има патека долга од 7 метри, 30-40 сантиметри широка и пламените се високи околу 50 сантиметри. Се слеквам воз и чекорам во, значи, обичен чекор по неја и се враќам назад. Температурата на алкохолот е 360 степени, а кожата гори на 80 степени. Тоа е комбинација на автохипноза, екзибиција, многу на адреналин и дел е на мала тајна која што сепак нема да ја открие. Во една прилика Горан имал и незгода при изведувањето на овој трик. Пред 2 години првпат кога го направи во Будва, настававме таму како аниматори на еден комплекс на хотели. При самата изведба имав изгореници од 3 степен, така да не соодветно е за кој било друг кој не знае техниката да го проба. Опасно е, но сепак се изведба заради тоа што ние го сакаме многу наш пријател. Наскоро заминува повторно да работи надвор од родната Битола. Следно имаме Охрид настани, после имаме Струга, после тоа се префрламе, одиме Киев, заедно преку YMCA. Таму треба да имаме 2 големи настапи, тоа е семинар, кај што цел Киев е полн со волонтери.
таму треба да настапим и после септември најдам време да одам на факултет, тоа што треба да ме видат и таму. А се надевам дека септември исто во тој период ќе имаме време да се организираме со општина Битола да направиме некои поголеми интересни лузи врз кои ќе можат да се гледат од цел град. Значи можам само да гласам дека ќе биде на мега илузија. Каде што ако се помини во ред, ќе се случи нешто интересно што треба да видат од секоја точка во целиот град. А во меѓувреме ќе пробаме да направиме интересни програми за VIP гости кои што ќе се случуваат горе во новиот амфитеатар на Солашката, облизина на Солашката. Оно што сите ги остави без збор беше огненото доживување како шлак на тортата оваа вечер. Еси трипл настапувале низ Црнагора, Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Грција, Романија, Чешка и Луксембург. Секаде оставајќи уникатен впечаток со екстремниот пристап. Представи каде адреналинот расте и кај изведувачите, и кај публиката. Една стара поговорка вели, без време ништо не може да се озрае. До видување. Спонсорирано од Радио Такси Монгол.